Сопствениците на дуќани и граѓаните кои што живеат на улицата Димитар Влахов помеѓу двата кружни тека, денеска се собраа на предупредувачки протест преку кој го искажаа своето незадоволство од одлуката оваа улица да биде двонасочна, односно возилата да се движат во двете насоки. Причината за денешниот протест е немаме никакви услови за работа. Ние тука имаме 50 души вработени што чекат едно парче леб. Нека ни обезбедат услови за паркинг, за достава на роба, за муштерии да дојдат да пазаруват и да работиме сите. Тука се 12 дуќана, никој нема никакво обавестување за нас дека овој нема обзир према нас. Оптеретувате улицата без потреба. Затоа ќе го молиме градоначалникот да дојде и да ни објасни што, како да најдеме решение. Доколку не се најде решение, ние наредниот пат ќе се организираме во поголем број и ќе ја затвориме улицата. Не сакам сега да бидеме ригорозни према луѓето, сограѓани наши што минат од тука и да ги оптеретуваме. Велат дека откако улицата е двонасочна, тие се спречени да си ги вршат секојдневните работни обврски, а оние кои што живеат таму немаат ни каде да си ги паркираат своите возила. Бараат од општината да ја сменат одлуката и улицата да се врати како што беше и досега, односно возилата да се движат по една насока. Во спротивно, ќе излезат на масовен протест и ќе ја блокираат оваа улица.